Градоначалниците на град Скопје и Чаир, Коце Трајановски и Изет Меджити, го означија почетокот на изградбата на атмосферската канализација во местната заедница Бајрам Шабани. Жителите во овој дел на општина Чаир, која гравитира кон парк Шумата Газибаба, многу години наназад имаат проблеми со атмосферската и фекалната канализација, бидејќи двете канализации се ставени во едно. Заради непречено одвивање на сообраќајот на улицата Цветан Димов, во текот на изградбата на атмосферската канализација ќе се применува технологија на хоризонтално дупчење. Практично преку булеварот Цветан Димов нема да се прекопува булеварот. Ова јама што ја видовте тука, практично е јама која што ќе овозможи да се пробие булеварот Цветан Димов со цевкот за атмосферска канализација ФИ 800, онака како што најавивме пред извесен период дека ќе изнаоѓаме начини да не ги прекопуваме булеварите, туку да тие ги подземно се пробиваат со специјални машини. Градежните работи на кракот 2 од оваа атмосферска канализација се очекува да завршат за околу 4 месеци. Се надевам дека овој проект ќе заврши во предвидениот рок и еден за секогаш граѓаните од населбата Газибаба, кој што е една од поголемите населби во Чаир, нема да се соочат со овој проблем со кој се соочувале долго време. Изградбата на кракот 2 е прва фаза од обемниот проект за изградба на атмосферската канализација во местната заедница Бајрам Шабани, што комплетно ќе ги прифаќа и одведува атмосферските води од населбата која ќе биде со вкупна должина од 2784 метри. Изградбата на оваа атмосферска канализација ќе се одвива во фази, а на наредната фаза градот Скопје ќе продолжи да работи следната година.